со стравувањето дека за да се постигне двотретинско мнозинство, сепак ќе треба да се исполнат желби на, на сите партии. Сега тука треба да, да, да шпекулираме, меѓутоа ако се има предвид на што се бевме сведоци во изминатиот период, за да се дојде до двотретинско мнозинство, односно очигледен пазар околу одредени прашања, јас не се сомневам дека ќе се случи тоа повторно. Според она што го следевме, инаку при тоа да кажам, дека следевме спроведување на 11, подготовка и имплементација на 11 закони, нашите наоди по однос на транспарентноста и вклученоста на засегнатите страни и граѓанските организации, се дека преземените мерки, и односно спроведените акцијски мерки, биле со делумна транспарентност и вклученост, и покрај тоа што поголемиот дел од законите беа во подготвувани со, да речам, со работка со граѓанските организации, овој наш највеќе се темели поради тоа што некои клучни закони беа донесени во скратена постапка, и тоа и тука највеќе мислам за, на законот за јавно обвинителство, кој што, како што гледате, дека и понатаму се подготвува на начин кој што воопшто не одговара, ако се има предвид неговата важност. На почеток, значи, граѓанските организации не беа вклучени во неговата подготовка, тоа беше еден процес кој што сосема беше затскрен од јавноста, а сега во моментов сме сведоци дека политичките партии преговараат по однос на законските решенија на закон за кој што за сите нас и за, за целото општество е од исклучителна важност. Што се однесува до временската рамка во спроведувањето на, на мерките од акцијскиот план, исто така сметаме дека не се испочитувани роковите. Вие и сами знаете дека планот 369 помина, во тој план воедно беа содржани и мерки и действија кои што се однесуваат на правосудството, голем дел од нив не беа спроведени, меѓутоа ние во нашиот квартален мониторинг бриф исто така на некој начин и го оправдуваме ова пречекорување на временската рамка, поради тоа што во земјата се случуваат други круцијални процеси, како што беше, нели, донесување, односно преговарањето околу името, понатаму референдумот, договорот од Преспа, значи, важно прашање за македонската јавност, и на крајот имплементацијата, која што според нашите наоди покажува дека во овој период, односно декември 2018, март 2019, биле донесени 6 законски измени и дополнувања, и тоа Законот за измени и дополнувања на Кривичниот законник, Законот за измени и дополнувања на Законот за судови, Законот за управен спор, Законот за прекршоците, Законот за исполнување, за изменување и дополнување на Законот за за извршување и Законот за изменување и дополнување на Законот за нотаријат. Од ова што ние го констатиравме во нашиот втор квартален мониторинг бриф, понатаму ни се наметнува како заклучок дека и покрај тоа што власта покажува декларативни заложби и волја за соработка со граѓанските организации, особено во областа на правосудство, и особено кога станува збор за блупринт групата за правосудство, која што е и член на Советот за следење на имплементација на, на реформите од правосудство, сепак во пракса закони, како што се, например, измените на законот за на кривичниот законник, за кој што знаевте дека, знаете дека веќе имавме и реакција и преспред Собранието на Република Македонија, и сега во последниот период законот за јавно обвинителство, беа донесени без наше учество, што са за нас е голем пропуст и не говори за тоа дека навистина има, да речам, сериозна заложба на владата да не вклучи во овие мошни исклучително важни процеси, важни за целата земја.